Учениците, членови на детскиот парламент од основното училиште Даме Груев од Битола, денеска подржувајќи ја пролетната седма по редакција Ден на дрвото, расправаа на тема екологија и потребата од зачувување на животната средина. Во рамките на денот на дрвото, одбележување на денот на дрвото, покрај овој предлог што беше за со засадувањето на дрвцата во соработка со Биосфера, во организација на нашиот детски парламент, всушност ќе се работи на тема колку не е потребна и што се треба да се направи за да зачуваме животната средина, со оглед на тоа што секојдневно сме окружени со секакви настани, случаи во природата кои што и текако допринесуваат да ни се загрози животната средина. Денешната еколошка расправа се водеше помеѓу учениците и наставниците од двете основни училишта од градот Даме Груев и Коле Канински. Младата популација која што треба да ги следи чекорите на наставниците и воспитно-образовниот процес кој се грижи за таа животна средина. Секако секој овој учениците ќе изгледа со свои размислувања, ќе бидат вклучени наставниците, ќе бидат вклучени гостите, затоа се договоривме преку една размена на двата парламенти да се развие на таква дискусија која е актуелна моментално. Синоќа во основното училиште Климент Охридски пак се одржа свечена приредба во чест на зачленувањето на ова училиште во детскиот парламент. Детскиот парламент како катче функционира во неколку основни училишта во градот, меѓу кои Коле Канински, Елпида Караманди, Даме Груев, Свети Климент Охридски, Ѓорги Сугарев, Кирил Методи, Трифун Пановски и Крсте Петков Мисирков од Бистрица.